По смената на раководството на Здравствениот дом во Виница и назначувањето на доктор Венко Данчев за нов директор, од денеска и кочанските здравствени установи со нови раководства. Имено, на Здравствен дом Кочани за нов директор од страна на Министерството за здравство е назначена доктор Лолита Андоновска. Андоновска е специјалист по патологија и работи како патолог во Кочанската болница. Доаѓа на местото на доктор Иван Спанчевски, специјалист по училишна медицина, кој што досега го раководеше Здравствениот дом во Кочани. На Центарот за јавно здравје Кочани доктор Магдалена Манасиева. Манасиева е општ лекар и веќе 10 години работи на итната медицинска помош во Кочанскиот здравствен дом. Доктор Манасиева, како директор на Центарот за јавно здравје, доаѓа на местото на Димитар Димитров, кој што досега раководеше со здравствената установа. За промена на раководството на Кочанската општа болница, Министерството за здравство сѐ уште се нема изјаснето. Освен во Кочани, промена на раководството има во јавните здравствени установи скоро во сите градови во државата.